очекувам дека ова ќе биде една жестока изборна битка, не дека другите не биле такви, меѓутоа тука мислам дека посебно ќе биде оштра битка и голем натпреварот од проста причина што се можни разни комбинаторики и кај, условно кажано, македонскиот гласачки блок и кај албанскиот гласачки блок. Имаме вистински натпревар меѓу ДУИ и опозицијата и тој резултат ќе влијае во начинот на кој што ќе се компонира новиот парламент. Очекувам да, бидејќи е таква ситуацијата, да имаме разни реторики преку кои што партиите ќе се обидат да не само ги задоволат апетитите на гласачките тела своји, туку и да продолжат со црните кампањи кои што досега ги имавме.